Nimmerei! Gottum! Da. Puštete go! Odili! Da, tato! Napre, tato! Ura! Ura, tato! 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 Зашто морам да ве подсетам дека освојувањето на воздухот не станало во еден ден. Но овој пат тргна. Готово? Да, тато. Пуштете го! Оди добро, нели? Освојување на воздухот. На кој воздух мислиш? Да, тато. Хајде, тато! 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 Да, за момент, ќе ви ја дадам жена ми. Шарко, за не ти е срам така да му се смеш на тато? Да знаеш колку ми е срам, како срам, и тоа ми се плаче дури. Но овој пат успешна е. Ниблерио не се обескрабрил и го поминал ламанш. Готов? Да, тато. Пуштете го! Да, тато! Напред, тато! Напред, Блерио! Право во ламанш! Но... Што е тоа? А, Блерио? Блерио, ја губи третата партија! Тато! Сакам да слезам! Пуштете ме да слезам! Шарко, ќе престанеш ли? Сега, ќе присуствувате на поведата на човекот над предметите. Готов? Да, тато. Пуштете! Овој пат, олимпискиот рекорд, ќе биде соборен. Светиот оган! Има дури искрички! Шарко, ако продолжиш, тато ќе се налути. А, добро. Човек не може ни малку да се пошегува. А, добро. Добро, сега ако не оди, не одговорам веќе за ништо. Готов? Да, тато! Пуштете го. Да, тато! Напред, тато! Шарко, ролшуј, токму на патот на тато, бргу, оди тргни ги. А, добро. Не, доцна. Тато, не можам да забромај. Тато. Како? Не сум предплатен овој број рековте? А сега, да не сте ми спомнале за змев. Готово е. Готово! Мислам дека тато не е многу задоволен, Шарко. Помогни ми да му го вратим расположението. Гледате ли, тие прават глупости, а јас треба да ги извлекувам. Тато! Тато! Види! Ова оди, се движи. Оди? Што оди? Гледаш? Среќа што имаме куќа, а, тато?